Прилепски Црнбор со своите вработени оваа година на време и организирано пристапи со сеча со цел обезбедување на огревно дрво за своите комитенти. Од менаџментот информираа дека во договор со фирмите кои имаат добиено на тендер се врши сеча на огревно дрво на повеќе шумско-стопански единици, како што се Царевик, Никодин, Стровија, Ламиница, како и индустриско дрво во околината на Витолиште. Плановите се оваа година да бидат испорачани околу 10.000 метри кубни дрва на граѓаните. Минатата година три единици не работеа воопшто, а оваа година работат сите единици. Тие, нашето работење е со тендери и со надворешни лица. Него работиме ние. Меѓутоа, оваа година имаме повеќе сеча и имаме договори склучено со граѓаните некаде околу 10.000 кубни метра, тие се не простори, него кубни метра, кои што тие договори што ги имаме склучено, оваа година ќе ги снабдиме потрошувачите. Оваа година рачунаме дека до крајот на, односно до почетокот на сезоната грејна за наредната година, односно 18-та и 19-та, ќе бидат снабдени. Од Црнбор посебно забележуваат на проблемите со дрвокрадството, како појава која бара максимален напор од сите повикани со спречување на пустошењето на шумите. Многу тешко е со дрвокрадството, тоа е најопасната работа која што и државата, и полицијата, и јавното претпријатие, да речем, и Министерството за шумарство треба да презема мерки кои што треба да ја спасиме шумата. Од Црнбор напоменуваат дека и оваа година испораката на огревно дрво се врши по ланските цени, 2660 денари за метар просторен даб и 2560 денари за метар просторен буково дрво.